Колегите од Италија нормално се прашуваат, викаат, како е можно? Како е можно овие 13 кои што стоја на пресот после Кочани да ги заборавиле овие докази? Еве да чуеме што вика првиот човек. Ајде. Но потоа Драган Паунов ја избришал пораката. Од доказите што ги обезбедивме, произлезе ова и затоа само против овие лица е поднесено обвинение. За УJP не. Сакам да може УJP се Како е можно тоа произлезе од доказ? Тука го имаме првиот човек на обвинителство, државниот јавен обвинител, кој што вика немаме докази. И сега гледаме дека имаме докази. Но истовремено, ако си ја гледал емисијата, гледаш дека се појавуваат први страници на извештаи кои што се генерирани и од МВР, односно секциите, Да, тоа е за департмените, да ја верификуваат за да ја приказната, да ја верификуваат приказната и тогаш едно нормално прашање јас тебе те прашал, побогу зошто? Обвинителите молчело и не ли сметаш дека после оваа емисија вчерашна ИРЛ е доволно сите како јавност да побараме од Совет на обвинители конечно да го разрешат Коцевски?